Некои се уште сакат да пристапуваат од една модернистичка позиција, говорејќи за автономија на уметноста, во контекст на незиното делување од обштествените и економските движења и динамики, но свесни сме дека уметничката револуција не може да биде едноставно револуција во рамки на уметничките практики. Причината е во тоа дека уметноста не постои сама по себе, изолирана. Задача да создава конфликтни ситуации. Во една аристотеловска смисла, конфликтност која води до ослободување, до катарза. Уметникот е одговорен да не води по еден таков пат, инако не е уметник. Оние кои ги раскажуваат низ зборовни слики, копнеж од вистината за тагата и раздоста на светот, нужда ги преземат како одговорност и ризик, авантура, ја преземат авантурата, борејки се против сигурност и комфорт. Значи, тоа е поентата. Да се има таа одговорност, да се излезе од зоната, од комфорната зона, која што често, во која што често уметникот сака да постои. Да сме различни, колку и длабоко да понираме во едното или во другото, на крајот некако се се сведува на тие некакви основи, би рекла, а тоа се ние како одговорни обштествени суштества, како активисти, со да можеме да си создаваме заедници и заедно во духот на солидарност и она што е што се вистинските вредности просто на ниво на хумани битија, како сите заедно да можеме да да направиме не само нам да ни биде добро, туку ред и над се на оној другиот, на нашите заедници.